Систем за компјутерска томографија доби Кочанската болница со проширена дејност. Апаратот во болницата пристигна денеска, а се очекува наредната година целосно да биде пуштен во употреба. Ова значи дека термин за снимање ќе има и во Кочани, со што пациентите од Кочани, но и крајниот исток, нема да патуваат до Штип или Скопје. На таков начин ќе се штеди и на време и на пари, а многу полесно и побрзо ќе се дијагностицираат потребите на пациентите. Денеска пристигна во нашата болница, ќе се монтира и ќе гледаме во најбрз можен период да биде пуштено во употреба. Околу мене е докторката специјалист по рентгенологија, кој што ќе го работи истиот апарат, докторката специјалист по неврологија, каде што многу пациенти од истиот оддел се препраќаат на овој апарат, и позади мене службата која што се рентгенолози, техничари кои што работат тука и кои што цело време ќе бидат со пациентите и во комуникација со истите и ќе помагаме за доброто за сите. Се најбрз период да биде пуштен апаратот и пациентите ќе можат и комотни во Кочани да бидат закажувани, ќе нема потреба Штип, Скопје, така да од источниот регион ќе може да бидат згрижени тука со оваа дијагностика. Компјутерската томографија е една од најзначајните дијагностики во Кочанската општа болница, која треба да се користи во периодот кој следи. Најчести снимања има на главата и со овој апарат се овозможува тоа да се прави и во болницата во Кочани. Компјутерската томографија е една од најзначајните дијагностики за нашата патологија, значи на невролошката патологија. Најчестата користиме за снимање на глава кај цереброваскуларните инсулти. Исто така може да се снимат и рабетниот столб за дијагностицирање на таквите заболувања. Така да со донесувањето на овој апарат значително ќе се подобри квалитетот на здравството и ќе биде од голем бенефит и за нашите пациенти, затоа што ќе заштедиме на време за нивно побрзо дијагностицирање. Потребата од компјутерската томографија е доста потребна, а има специјалисти доктори кои ќе ги извршуваат работите овде. Ќе се работи во прва и втора смена, а најверојатно и на повик. Ова е компјутерска томографија, значи долго очекуваната и многу потребната за нашата болница. Ќе се работи, значи, се што е во можност на, значи, на компјутерската томографија, значи, од сите регии, од глава, абдомен, политрауми, исто така, значи, тука, значи, паѓа така да ќе има, значи, полна работа. Што болница е болница, значи, мора да работи и прва и втора смена, значи, натаму некако ќе се организира, значи, и работното време, па најверојатно и навечер за повици, така да ќе бидеме во тек, значи, тимски ќе работиме, ќе направиме организација како да биде најдобро и најпрофесионално, би рекла. Компјутерската томографија е донација од Скопска болница за неврологија во соработка со Министерството за здравство.